да почнам да говорам директно за Штирски ТВ и направим кендар, но многу кратко навраќи на тоа како всушност се беите стигнуваат во Македонија и во Штир. А во периодот кога евреите се населуваат од Португалија и од Шпанија, Султан од Баазит II дава одобрение да всушност евреите се населат во Османската империја и тоа најверојатно поради интересот да тие со своите способности и капитала кои што го посетуваат дадат свој принос и во прогресот на самата Османска империја. Токму за време на овој миграционен бран, околу 100.000 евреи се населиле во Османската империја, од кои што 90.000 се населиле на Балканскиот полуостров, а од нив најмногу во Солун и во Цариград. Се смета дека токму овие евреи кои што живееле во Солун се оние кои што порацна го населиле Штип. Постојат неколку турски пописи, доста стари, кои што говорат за тоа како бил минуван бројот, како се минува бројот на евреите во Штип. Според најстариот попис од 1513 година, во Штип имало само едно еврејско мало со 15 еврејски семејства и околу 80 лица. Според наредниот попис од 1530 година, во Штип веќе имало две еврејски мало со 39 еврејски семејства и околу 200 лица. Според наредниот попис од 1550 година, во Штип има 41 еврејско семејство, повторно со околу 200 лица, и според последниот попис од 1573 година, во Штип има 28 еврејски семејства со околу 150 лица. Но порацна со астротурската војска, како и со вошувањето на ситуацијата генерално во Османската империја, дошло до намалување на бројот на евреите некаде во период на 18. и почетокот на 19. век. Но порацна некаде во средината на 19. век бројот на евреите повторно се зголемува, па така во 1899 година бројот на евреи во Штип кој го стигнува својот максимум или порацна, или поточно се извинувам, 800 евреи. Што се однесува на нивните живеалишта, во Штип евреите живееле на еден мал простор и тоа токму во центарот на градот или поточно на десната и левата страна од реката Отиња. Најголем број на евреите биле населени во еврејското мало, кое што се наоѓа токму на оваа страна од реката на просторот кај што ние денес се наоѓаме, или поточно просторот од Штипскиот плоштад, зградата во која што ние денес се наоѓаме, како и соседната зграда на Универзитетот Воце Дочев, фонда склучувајќи го и Домот на културата, а со Шобо. Со соодесува на другата страна од реката, овде куќите на Штипскиот биле сместени на просторот каде што денес се наоѓа Штипската гимназија, па се до Штипско ново село. Можеме да заклучиме дека станува збор за еден тесен простор кој што своевремено представува еден вид на гет. Што се однесува на верскиот живот на евреите, тие во Штип тие имале своја верска општина со која што општина управува одбор или така наречен конзисториум, на чие што чело стоел штипскиот евреин Арон Леви. Ова општина најмногу се грижела за дејностите кои што било остварувани во синагогата или подочно за секако верската дејност, пода комунитарната, како и културно-просветната или образовната дејност. Што се несува на Штипската синагога, таа има прилично долга историја. Првата синагога била запалена во времето на Балканските војни, но порацна по завршувањето на Првата светска војна, повторно се актуализира опрашањето да се изгради нова синагога и тоа најмногу на иницијатива на Давид Сион или Хаджи Давид, па така конечно во 1925 година била изградена новата синагога во Штип. Карактеристично и значено за оваа синагога е тоа што токму во нејзините простории бил остварен образовниот процес за еврејските деца во Штип, особено децата од основно училишна возраст или децата на возраст од 5 до 10 години. За образованието кое што овде го добивале, се вели дека не е од некој висок степен, но сепак добивале една
една елементарна писменост, познавање од еврејската историја, како и учеле да пишуваат и читаат на еврејски јазик. Постојат, што се несува за децата од седма училишна возраст, не постојат многу конкретни информации, освен за децата кои што учеле во тогашната гимназија, и за нив има податок дека во последната учебна, за жал последна учебна година за евреите, во Штип или поточно 1942-43 година, во Штипската гимназија учеле 31 еврејски ученик. Понатаму што се несува на нивниот културен забавен и обществен живот, сеако тебе разија во согласност со можностите на Штип како градски центар, тие имале своји активности, имале своји организации, особено истакнат био еврејскиот клуб, во кој што евреите се собирале за да читаат наречи вестници, списања и други публикации за еврејски јазик. Потоа имале и драмска секција, која што драмска секција своевремено успеала да оствари неколку представи на тогашната единствена штипска сцена. Потоа имало и еврејски и младински хор, и младинскиот хор, како и драмската секција, биле организирани од страна на Веселио Химантов, кој што за подготовките на хорот, како и на драмската секција, се работува не само со своите еврејски пријатели, туку и со своите штипски други, што кажува на тоа дека имало воспоставено советен степен на служба помегани. Потоа постојала и организација на еврејските жени во Штип, чие во чисто фокус било помагањето на најсиромашните луѓе во заедницата, а постојала и две нацистички ориентирани организации, повторно на Еври и Марици, и тоа Хашоне Хаце и Техелет Лапан. Потоа, од економски аспект се смета дека градовите во Македонија во периодот кога овде живееле евреи се развиле како економски центри токму благодарение на дејноста на евреите. Тие се биле сметани за луѓе со одлични банкарски способности, предприемачки способности, а сеако за нив после мислеа дека располагале и со капитал, но настрано од тоа евреите во Штип биле претежно сиромашни луѓе, само мал дел од нив биле средно имотни семејства. Доколку се разгледува понатаму една општествена, економска и социјална слика, може да се каже дека најголем број од штипските евреи го сочинувале жени, деца, ученици и студенти секако. Потоа трговци, слизовечи, а најмал број имало на луѓе кои што вршеле некои соборни професии или во тој период само двајца свештеници. Ова накратко се условите економските, социјални и општествените услови во кои што евреите живееле во Штип, кои што без разлика дали биле поборни или не, сепак имало можност и сега која се воспоставува на совета степен на соживот и на солидарност помеѓу штипјаните и штипските евреи. За жал, овој соживот и ова солидарност трајале само до 11. март 1943 година, кога во 4 часот наутро во Штип било поставена блокада и сите семејства од своите домови во Штип, еврејски семејства, биле пренесени или упатени по Штипскиот поштар. Од таму 551 евреи, бреда која што најчесто фигурира, биле пренесени во групи од 15 до 20 лица кон железничката станица во Штип. Таму, според податоците, бил извршен дури 3-часовен грабеж, кога на штипјаните или порачно на штипските евреи им биле одземани најдревните работи, биле оставени само со најелементарна храна и обеда кои што претходно може да понесат со себе. Веќе во 11 часот блокадата од Штип била повечена, а во 16 часот од Штип 14 вагони со 551 штипски евреи биле упатени во Скопје, од каде што заедно со сите други евреи од Македонија на 25 март биле испратени во Полска, а на 1 април истата година секако биле испратени во логорот Требенка. Карактеристично е тоа што за време многу трагичен настан, неколку од штипските евреи успеале да избегат и дел од нив се Исак Сион, Исак Леви, Исак Хаин, Хаин Леви, потоа Мојсе Рубиса и Бека Рубиса. За жал, веќе денес во Штип не живеат евреи, нивните потомци се иселени не само од Штип, туку и општо од Македонија. По нивното, по депортацијата на евреите, била дадена наредба да нивните домови утре бидат срушени до темел.
поради што денес не постојат многу сведоштва за некогашниот живот на евреите во Штип, но сепак останува споменот кој што ќе се пренесува од генерација на генерација и во сознанието на едината. Благодарам.